Калашников, потоа Белети, денеска играше во вториот дел, Ивановиќ. Вистинско откритие во оваа сезона, Русинот Жирков, најскапиот руски фудбалер, Никос Анелка, две шампионски титули, една со Челси, една со Арсенал. Џо Кол, трета шампионска титула, сите со екипата на Челси. Ова е Даниел Стариџ, уште еден млад фудбалер, Малуда. Прв трофеј за Малуда. Се редат еден по еден фудбалерите на Челси. Карвалјо го препознавате и тој е повреден. И тој освојува трета титула со екипата на Челси. Еве го Алекс. Тој ја искористи шансата што му се укажа по повредата на Карвалјо. Есиен. Калу. Пет погодоци на последните шест средби за Саломон Калу. Балак е еден од најискусните. И со Бајерн Мюнхен имаше шампионски трофеи. А еве Дрогба, најдобриот стрелец во лигата денеска, хет-трик, три погодоци, вкупно 29 гола, 36 во сите конкуренции, извонредна бројка, најуспешна сезона. Ова се капитените на екипата на Челси, резервниот или вториот капитен Лампард, и тој денеска се запиша во листата на стрелците. Вкупно 10 погодоци на последните осум натпревари за овој фудбалер. Трет шампионски трофеј со екипата на Челси. И сега главниот човек, Џон Тери, по трети пат влегува во историјата, ќе го подигне големиот пехар, шампионскиот пехар во годината во која имаше многу премрежија, во годината во која беше дел од многу афери, меѓутоа се ќе заборави на крајот од сезоната, се радуваат фудбалерите на Челси и еве го пехарот во нивни раце. Четвртата шампионска титула се прославува денеска со победа против Виган од 4 спрема 0, од 8 спрема 0, се извинувам, најубедливата победа што ја оствари Челси во годинешново првенство. Навистина момент за историјата на овој лондонски клуб во една голема конкуренција, можеби најсилното првенство Премиер Лигашко, најизрамнето со голем број на екипи кои се најавија како претенденти за највисок пласман. Верувам дека така ќе продолжи и следната сезона, а Челси ви го препуштам на вас да ја споделите радоста, почитувани гледачи. Ние се одјавуваме тука од овој директен пренос. Годинешново првенство во Премиер Лигата, атрактивно на телевизија Сител. Утре проследете го прегледот, а во наредните денови со нови информации од настаните во ова елитно натпреварување. Од мене, пријатно.